Имам огромно задоволство што сум овде во оваа прекрасно каче наречено Europe House во Струмица и што ја имам оваа убава можност да ја поздравам оваа прекрасна изложба на слики и цртежи насловена како „Поврзани преку уметноста“. Сакам најпрвин да ги поздравам од далечина и градоначалникот на збратимениот град Грујец, господинот Дариуш Вијазда. Амбасадорот на Република Северна Македонија во Варшава, господинот Васил Пановски, како и полската сликарка Агнешка Цецилија Казала, а се разбира и младите полски уметници кои се дел од оваа убава приказна. Инаку изложбата од полска страна ја сочинуваат дела од учениците од Канадското училиште во Варшава, како и од членовите на ликовното студио при Центарот за култура од Грујец, под раководство на веќе споменатата кураторка госпоѓата Цесилија Казала. Од македонска страна се делата на учениците од Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ од Струмица, под менторство на професор Љупка Галаска Василев. Ме воодушевува фактот што двете изложби со истите учесници се одвиваат паралелно во двата збратимени града Грујец и Струмица, што дава до знаење дека младоста и уметноста не постојат и не признаваат далечини. Од друга страна, изложбата презентира свои видувања на млади луѓе од две различни земји, кои зборуваат на два различни јазика и имаат различни, можеби, погледи на свет и својата иднина. Меѓутоа, ги поврзува непобитната вистина дека јазикот на уметноста е универзален и како таков е извонредна можност за дијалог и разбирање. Така на најубав начин се оправдува насловот на изложбата „Поврзани преку уметноста“. Нека е со среќа изложбата и нека се множат таквите соработки за доброто на младите од двата града и двете земји, како и на младите од цела Европа. Ве поздравувам, благодарам.